Со двотретинско мнозинство гласови на членовите на ријаситетот на Исламската верска заедница во Република Северна Македонија, денеска од позицијата прв човек на ИВЗа е разрешен до сегашниот Реисул Улема Сулеман Реджепи, изјави муфтијата на Гостивар Шакир Фетај, кој истовремено е поставен за вршител на должноста председател на ИВЗа до подготвување на новите избори за избор на поглавар. Оваа одлука стапува во сила од денеска, односно на неа се подпишани самиот Фетај, скопскиот муфтија Кенан Исмаили, тетовскиот муфтија Кјани Несими, исто така и муфтијата на Куманово, Абедин и Мери, тој на Струга Салим Сулеймани од скоро сите други муфтии. Истовремено на оваа одлука се подпишани и Мустафа Дути, председател на хуманитарната организација која функционира во склоп на ИВА за Хилал, професор Шабан Сулеймани, декан на факултетот за исламски науки, директорот на диаспората Силвер Джемаили, членот на ријасетот Фадил Рамадани и други. Поранешниот поглавар на ИВА за Реджепи само пред неколку дена го прогласи коронавирусот во земјата мртов, при што предизвика остра реплика од министерот за здравство доктор Венко Филипче, кој што посочи дека COVID-19 не е ниту мртов, ниту заминат.